Мое лично мислење е дека во овој период не е потребна оставка на претседателот. Важен период имаме, период во кој што ќе се одлучува и за европската иднина на Република Северна Македонија, период во кој што фокус треба да ставиме на одржување и зголемување на мнозинството, за што ве уверувам дека во рамки на парламентот постои и го имаме. И верувам, мое лично мислење, почитувајќи ја личната одлука и личниот став на претседателот Зоран Заев. Но мое лично мислење е дека има време за оставки. Има време за оставки. И приоритет пред сите нас треба да биде државата, треба да бидат граѓаните и сигурноста, европската иднина на Република Северна Македонија, која што според мене во моментот може да ја одржи господинот Зоран Заев. Има време за оставки, има време за личен чин, но сепак оставаме утре во рамки на извршниот одбор како највисоко раководство на партијата да разговараме, да си ги кажеме нашите лични мислења и ставови и да донесеме конечна одлука. Ќе повторам, јас почитувам лични одлуки, особено одлуката на претседателот Зоран Заев, но секако ред е и јавно, за прв пат, да го кажам кој е мојот личен став и да оставам простор за разговор на утрешните седници на извршниот одбор и на централниот одбор.